По скоро 4 месеци од како во земјава е регистриран првиот заразен со COVID-19, Македонија денеска го премина прагот од 3000 активни случаи. Од нешто на 1300 направени тестови во изминатово денонокие, 118 се ново диагностицираните. Повторно најмногу се од Скопје 55, а следуваат Тетово со 20 и Охрид и Куманово со по 9 нови позитивни лица на вирусот. Најголеми жаришта, каде се уште е висока трансмисијата на заразата, остануваат токму Тетово и Скопје, а во главниот град по број на активни случаи предничи општината Чаир со 402 пациента, далеку пред Газибаба со 150. Расте и бројката на починати. Четворица Скопјани кои биле хоспитализирани починале последниве 24 часа на 58 до 73 годишна возраст. Охрабрува што по подолг период Министерството за здравство информира и за висока бројка на оздравени 74, со што според нивните предвидувања нема да се исполнат стравувањата за пополнување на болничките капацитети, иако останува апелот за доследно почитување на пропишаните мерки поради заморот на медицинскиот кадар. Според здравствените власти, токму непочитувањето на мерките, особено групирањата за време на викендите, значајно придонесуваат за ширењето на вирусот. Од МВР пак информираат дека од стартот на задолжителната мерка за лична заштита досега со по 20 евра се казнати 20.327 лица, а само во Скопје над 4.000, па неносењето маска ќе дополни со 400.000 евра државната каса.